Sedem medicinskih licev od struga se zarazeni so morbili, med njih štiri sestri od internoto oddelenje pri struškata bolnica, ena lica vrabuteno na pediatrija i ušte dve, ena doktorka i sestra od brzata pomoš. Dopolnitelno ušte četiri medicinskih lica od bolnicata se vodat kako febrilni ili somnitelni deka se nositeli na morbili. Od internoto oddelenje kada štima najmnogu zaboleni, velat site su otkrijeni na vreme i su odvetno zgriženi na lekuvanje. Od našiот персонал потврдени се 4 пациенти, докажани, диагностицирани, соодветно упатени на инфективно одделение и потврдени во Охрид. Сомнежите се дека вработените морбилите ги добиле од невакцинирани пациенти. Тоа го тврди Јелена Главинчевска, една од заразените сестри, која 10 дена води битка со морбилите, за кои тврди дека ги добила од невакцинирано дете на кое му пружала медицинска помош. Таа јавно на својот Facebook профил испрати апел родителите да ги вакцинираат своите деца. Во меѓувреме, директорот на струшката болница Реджеп Даути за телевизија 24 вели простор за паника нема и додава дека навреме се преземени сите мерки за да се спречи понатамошно ширење и пораст во бројот на заболени. Во сите одделенија во болницата воведена е забрана за посета на пациентите и се преземаат мерки за дезинфекција и дератизација на сите простори. За сега нема таков ризик, али нормално ние сме готови, преземаме мерки и сите констатирани пациенти, односно сомнителни, ги праќаме одма во Охрид, како што реков, во оделението за инфектологија, извините, и од таму, после кога се констатира диагнозата, се праќат во клиника за инфектологија Скопје. Поради ваквата ситуација, деновиве започната и вакцинација на целиот персонал во струшката болница, на оние кои што до сега не биле вакцинирани или кои што примале само една доза од вакцината. Неофицијалните бројки во моментов покажуваат 20 заболени од морбили во струга.